За вашето утрешно мени, како главно јадење, ви предлагаме да подготвите лепеза од свинско месо. За подготовка на ова јадење за четири лица, потребни ви се следниве производи: 1 килограм свинско каре, 300 грама ленти чадена сланина, седум кришки леб, една лажица мешан зачин, масло за јадење, сол и црн пипер. Потребното време за подготовка на ова јадење е 2 часа и 15-тина минути. Месото го засекуваме на повеќе места. Посолуваме. Наросуваме мелен црн пипер. Додаваме мешан зачин. Потоа ги втриваме зачините во месото. Во засеците ставаме ленти сланина. Ставаме и по една кришка леб. Алуминиумската фолија ја попрскуваме со масло. Го свиткуваме месото во фолијата. Тавата за печење ја попрскуваме со масло. Во неа го ставаме месото. Налеваме околу 150 милилитри вода. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 2 часа на температура од 200 степени. Тавата со испеченото месо ја вадиме од рерна. Го вадиме месото од тавата. Потоа ја отвораме фолијата. Лепезата од свинско месо ја ставаме на чинија за сервирање. Украсуваме со по еден лист зелена салата и кришки домат на двата краја на чинијата. Врз лепезата украсуваме со ситно сечкан макдонос. До лепезата го сервираме претходно обарениот мешан зеленчук. Декорацијата ја завршуваме со едно младо кромитче. За подготовка на ова јадење нам ни беа потребни 2 часа и 15-тина минути. Со ова јадење ви предлагаме да се напиете квалитетно суво црвено вино од сортата на грозје Каберне Совињон со пурпурно-црвена боја, дискретна овошна арома и мириси на вишна, малина и на суво грозје. Се служи на температура од 16 до 18 степени.